Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. Само на територијата на град Скопје изречени се вкупно 173 мерки, меѓу кои за непочитување на брзина на движење 28, 11 за возење без возачка дозвола, 4 за нерегистрирани возила. Изречени се 20 санкции за користење мобилен телефон, 5 мерки за минување на затворен сигнал или црвено светло, 4 санкции за непочитување на првенство на минување, 6 мерки за некористење сигурносен појас, 5 санкции за недавање првенство на минување на пешаци и 63 мерки за непрописно паркирани возила. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да се почитуваат максимално сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобра и посигурна безбедност во сообраќајот.